Се наоѓаме во станот ателје на познатиот сликар Ордан Петлевски. Јас би сакала нашиот разговор со вас да го започнам цитирајќи го тој еден мал извадок од интервјуто кое што вие сте го дале некаде во 1969 година на една романска новинарка. Меѓу другото вие тамо велите и ова: затекнат сум во забранет простор, се наоѓам на почеток. Да се слика не е само одлука, многу малку знам за себе. Се сеќавам слегов од планините како зверка на која и досадила слободата. Не знаев каде одам, каде ќе застанам и дали ќе стигнам. Бев обземен од нешто што беше само мое. Тргнав и веќе не се вратив. Па до каде стигнавте? Или се уште одите? Мене ми се чини дека останав на истото место. Па вие тргнавте од тој ваш прилеп пред многу-многу години со некое школување кое што се продолжи нели во Скопје, па потоа дојдовте тука во Загреб и конечно по завршувањето на академијата вие одлучивте да останете во Загреб. Се разбира за тоа на некој начин допринесе и вашата брачна врска со сликарката Бисерка која што е и ваша сопруга и ваш колега, и она самата е сликарка, позната сликарка овде во Загреб и во Југославија. Вие имате и ќерка Сибила, која што пред извесно време имавме можност да ги читаме незините стихови објавени во Македонија во превод на македонскиот поет Анте Поповски. Значи, вие сепак живеете во еден круг доста затворен, но многу творечки. Каква е вашата улога во тој круг на творештво? Тие некои проникнувања меѓу сите вас во фамилијата, предпоставувам дека се многу значајни како за вас, така и за вашето потесно семејство. Ова ме прашавте околу како јас се осеќам во тој круг. Па, веројатно дека е угодно да се живе и така. Мене то ми одговара и као карактер. Јас сум интровертен човек. Така да мојата жена као сликар, а од друга страна и детето моје кое се занимава па со литература, секако дека ми се и доволни да бидам уште позатворен. Надворешниот свет никогаш не значил за мене многу. Јас сум го земал како една слика. Заправо светот мој е во овај мој кутак или во ова моје овој простор, во мој простор, во ова моја соба кај што ја и работам. Тоа е единствен свет кој го ја признавам и познавам. Сето друго, тоа е привид.
Ja retko izlegovam na dvor i stvarno to je nestvaren svet. Ja go gledam kako jedna anzis karta. Mnogo mi nakon što se zanimavale so proučuvanje na vaše to slikarstvo, koje što vleze nekako, može da se kaže, na golema vrata vo svetsko to slikarstvo, ne samo vo jugoslovensko to, bidejki vije ušte nekako od samite početoci bevte nagradovani, bevte faleni. Što mislite vije, kade se tije nekoj vaši prapočetoci, ako može tako da kažem, na ona vaša inspiracija kako slikar, što beše to što ve ponese vo odlukata da se posvetite na slikarstvoto? Вие со еден револт го одбивте вашето студирање на архитектура за да можете да се запишете на факултет кај што ќе изучувате сликарство. Што е тоа што толку поривно ве натера да се определите кон сликарството? Е, тоа е она што не го знаеме. Јас кога би знаел, веројатно не би се одлучил за тоа. Тоа е ипак појако од нас. И то многу појако од нас. Дали може... Јас еднош и реков дека не е то, како и вие споменавте, не, кога го цитиравте, тој еден дел од мојот разговор, некогашни, не е само одлука сликарството. Да биде човек сликар, да се занимава со таа врстна една работа, она не е, не припаѓа во редот на занимања, на интерес на луѓето. Тоа е нешто надвор од тоа. Тоа не се догодува секогаш. Тој ден денеска сметам дека е посебен однос на природата. Дарот е многу редок. Не сум сигурен дека го ја имам, али морам да имам големо поштовање према тоа. Ја тоа сега го зборувам само заради поштовање према дарот, а не затоа што се ја занимавам со тоа. Околу тој дар и околу самата уметност многу малку знаеме. Ја се помалку знам. Некогаш реков дека не знам, а сега стварно сум сигурен дека не знам. Ништо не знам од тоа. И да одам од каде потекнало да размислувам околу тоа како дошло до то сликарство вражје, не? Дали се тоа некои почетни слики, може би тоа е некоја врска со некои први перцепции во детството, дали е тоа... Секако, има тука... Во ствари, тоа е едино за кое имаме некој ослон, некоја потпора. Тука можеме да зборуваме. Али ни то не е то доволно, да знаеме нешто. Јас сум сигурен дека ништо друго во животот не ме нити интересирало. Освен ова, што го работи. Што сега го работа. Да, па мислам има едно големо истражување вие правите во текот на сликањето. Вашите слики како да сакаат да покажат некој свет кој што е негде од другата страна, негде внатре, некоја опачина која што треба да излезе со целата своја сокриена убавина. И вие на некој начин тоа го правите многу чудно, многу својствено на вас. Вие сте еден од редките сликари кој што човек кога ќе ја види вашата слика без двоумење ќе рече ова е Ордан Петлевски. Дали сте вие свесен за таа голема ваша индивидуалност во овој свет каде што дури сликарството на некој начин се претопува едно во друго, каде што се губат границите на некакви индивидуални чувства, вие останувате свој и препознатлив. Во уметноста најмалку е достојно да се повторуваат некои веќе начинети или видени работи.
Сметам дека е недостојно и да се имитира природата. Сметам дека е неморално. Неморално према природата само. Природата може да ни служи нас само како пример. Зато ја велам природата како пример, а не како модел. Ако се така земи уметноста, и ако тука ја нешто сум исто успеал да начинам, можам да бидам ми задоволен. Дали може да се достигни апсолутна една вредност? Ние денеска знаеме за такви дарови, за кои што можеме да речиме дека биле појаки од самата природа. Али во нај момент кога тој веројатно осетува својата снага, во истиот момент е толку удрен, а да не знае ни самио зошто, да во ствари секој од нив во тој момент се враќа пак на почеток. На почеток не во својата саморабота, него во својата заблуда дека е нешто. Леонардо завршува катастрофално. Дали заблудите ја создаваат уметност? А што мислите вие? Не знам. Не знам ни то дали е. Ја зборувам на основа она што нешто го знаеме од тоа. Зборувам за она што е најголемото во уметност. Како тие се понеле? Како тие го изживееле тој живот? Она што ни остајле, понивното искуство, понивните зборови. Ова што го зборувам, ја не го зборувам во своје име. Уште не се сметам дека можам да зборувам, али кога веќе е таа тема, тема на уметност, на дар, тема на почетокот, тема на што се тие, кои се тие снаги што е чина уметноста и тоа. Баш заради тоа ова го зборувам. Не, ние се служиме со некакво искуство, не. Иако тоа за самата уметност е потпуно ирелевантно. Даже ни самото искуство. Оти во тој поглед ние би имале примери, ја би можел да наведам безброј. Какво може да има, да речиме, искуство еден Моцарт? Кога во седмата години или осмата година компонира. Да, тоа станува збор. Апсолутно во уметноста пореметени се некои работи. Ние не можеме да наступуваме, да тргниме на исти начин како према другите професии. Тој пак се враќам ја на тоа, во уметноста се пореметени некои односи. Големите познавачи и влюбеници во сликарството на Ордан Петлевски. Вие сте и автор на ова монографија која што излезе сега во Загреб. Како автор на монографијата и како познавач на неговото сликарство, еве сега за емисијата која што му ја посветуваме на Ордан Петлевски, дали би сакале да ни кажете накусо за
Вашиот прв контакт со сликарот Ордан Петлевски, кој што беше многу одамна и кој што еве со години сега веќе се продолжува за на крајот да се круниса со оваа извонредна монографија. Први додир. Први додир ќе бил на некој изложби. Каде е тоа било Ордан? Тоа е било 57 или 58. У негова критичност е невероватна. Затоа е валда и продор у Паризу. У Паризу продор 59, ако се не варам, е ли Ордан? До 62, 63 и 63 друге су писали велики критичари. Парижки Коња, Ремон Коња, Ласен, Жак Ласен, што ја знам кој још од них. Да, Жорж Будај. Жорж Будај е писал о нему, а тоа су велика имена. А он је онда побегао из Париза. Побегао и дошо у нашу земљу, valjda da spasi svoje slike. Da spasi svoje slike. Oni su htjeli, naravno, njegove slike. Po dvije slike mjesečno je trebao da proizvodi. A on ne može proizvoditi za nekoga drugoga hortimično. On proizvodi za sebe. I tako je nastala ova knjiga. Ona je knjiga već stara 10 godina, za Boga miloga. I sada je tu izašla sa stanovitim manjcima, naravno, nedostacima koje znaju on i ja, koje ćete i vi vidjeti, ali napravit ćemo drugu. Dobro, samo... Napravit ćemo jednom drugu. I druga će biti bolja. Ona će tek zaokružiti opus sa bezbrojnim njegovim crtežima, gvaševima i tako dalje i tako dalje. Ti prostori beskrajni njegovi koje on ispunja, otkuda? Ja ne znam otkuda mu to dolazi. I života i smrti. Na neki način izgleda da je to zapravo raspadanje, umiranje neko. A drugi kažu da je to život pravi. Da je to život koji nastaje i koji proizvodi čuđenje. I stvarno, kod Petlevskog ili Petlevskog, kako se izgovara makedonski, jeli, to je zapravo, rekli su neki naši mlađi kritičari, su rekli, pa to je zapravo sve, to su strahi. Kajkavski strahi znači strahovi. Strahovi od kojih se bojimo. Kojih se bojimo i koje nećemo nikada zaboraviti. Koje nećemo nikada zaboraviti, koje će ostati u nama, u umjetnosti, ne samo Zagrebačkoj, ne samo Jugoslavenskoj, ne samo Makedonskoj, ne samo Hrvatskoj, nego i Evropskoj. On je zapravo negdje na vrhuncu. Ali položaj naš tu na Balkanu je takav. Položaj naš u politici je takav da ako nisi u Parizu, nisi u Londonu, nisi na vrhu. I to je njegov problem, to je naš problem, to je vaš problem, to je problem svih nas. Što i kako opstati u ovom svijetu, što i kako doživjeti, kako trajati. Ova slika, na primjer, to je jedno čudo koje je on napravio. I pred ovim se ja stvarno plašim. To čovjek mora sanjati noću. Sanjati noću i u strahu. On se možda neće složiti time Petlevskim. On će možda reći, pa to je možda i radost neka. Pa možda i radost. Ali ja je doživljen kao pakao. Ja je doživljen kao smrt, kao umiranje, kao raspadanje neko i to je moj odnos prema njemu. Da li je to došlo do izražaja u toj knjizi, ja ne znam. Da li ja sam štedio i njega i sebe i život naš, ali njegovo slikarstvo je tako. Njegovo slikarstvo je takvo i tu se ne može mnogo toga učiniti.
Nalazimo se u prostorijama Matice Hrvatske, u palači Matice Hrvatske koju je 1886. hrvatski narod poklonio svojoj središnjoj kulturnoj ustanovi Matici Hrvatskoj. Nije slučajno da se nalazimo baš u tim prostorijama, jer govoreći o Odanu Petleskom moramo uzeti u obzir i to da je Odan Petleski član radnik Matice Hrvatske, kao što su mnogi kulturni radnici, općenito. A s druge strane, Odan Petleski dobio je 1969. nagradu Matice Hrvatske za najbolje slikarstvo te godine u nas. Usto, nakladni zavod Matice Hrvatske objavio je ove godine, 1990. vrlo reprezentativnu monografiju uglednog povjesničara umjetnosti doktora Grge Gamulina o slikarstvu Odana Petleskog od njegovih početaka do 1986. otprilike. Kad govorim o Odanu Petleskom, onda zapravo uvijek se sjećam nekih prvih susreta s njim, odnosno s njegovim slikarstvom. Bio sam još student, moglo je to biti prije 30 godina, kada sam se prvi puta susreo s tim, zapravo slobodno mogu reći, velebnim dijelom, jer to nije veliko dijelo samo u okvirima makedonskoga ili hrvatskoga slikarstva, nego je, držim, veliko dijelo i u svjetskim razmjerima, o čemu napokon svjedoči i ona velika nagrada na Bijenalu mladih Grand Prix koju je Petleski dobio, mislim, 1960. Tih godina susreo sam se nekako sa njegovim slikarstvom i čini mi se da je i njegovo slikarstvo na stanovit način utjecalo na ono što sam ja kasnije radio. Primjerice, dr. Ante Stamač, pišući o mojem pjesništu u izabranim pjesmama kao pogovor koje su izašle prije 2-3 godine, napisao je da je baš enformalističko slikarstvo zagrebačkog kruga na stanovit način utjecalo na moju poeziju. Tu je posebice apostrofirao baš slikarstvo Odana Petlevskog. Od samih početaka bio sam nekako oduševljen, mogu reći, njegovim poetskim pristupom. To je zapravo monokromno slikarstvo, a uvijek vrlo, vrlo koloristički bogato. Zapravo me je možda najviše oduševljavalo to što, za razliku od većine slikara koji rade nefiguraciju, Petlevski nije larpurlartist, nego se u njegovu dijelu upravo duboko osjeća i vrijeme i zemlja iz koje je poniknuo to njegovo rodno makedonsko tlo. S druge strane, oduševile su me neobično te njegove forme, a on je i majstor forme, i majstor boje, i malo koji slikar to uspije na tako dobar način sjediniti. Oduševilo me zapravo to njegovo slikanje bolesnih, mrtvih organizama iz kojih ipak klija život. Može se reći da je Petleski u čitavom svom ponašanju branio jedan svjetonazor svoga slikarstva. Više puta razgovaram s njim, češće smo zajedno i onda zapravo čovjek vidi da je riječ o jednom slikaru koji je intelektualac, ali koji se ne ponaša u slikarstvu toliko racionalno, nego se ponaša kao pravi slikar kojemu je samo kist i boje ono i od čega polazi. Kad govorim o njegovom intelektualnom horizontu, onda bih recimo spomenuo to jedan razgovor koji smo nedavno vodili. Meni se nekako čini da kao književnik i publicist moram biti upoznat sa poviješću. Međutim, iznenadilo me kad sam spomenuo da tiskamo izabrana dijela doktora Franje Tuđmana, njegovo poznavanje Tuđmanova povijesnoga dijela, povijesnoga opusa, jer je u svojoj knjizi Velike ideje i mali narodi Tuđman recimo pisao o odnosima između Hrvata i Makedonaca 1903. godine i posebice analizirao pisanje onodobnog hrvatskog tiska o makedonskoj problematici općenito, a pogotovo u ono vrijeme. Začudilo me koliko je Odan Petleski upoznat sa tom tematikom i koliko je zapravo podrobno poznaje.
Općenito mislim da je Petlevski jedna iznimna osoba i da je malo tko, premda on zapravo pripada čitavim svojim djelovanjem hrvatskoj kulturi, da je malo tko iz koje je dolazio iz makedonske sredine toliko obogatio našu sredinu kao što ju je obogatio Odan Petlevski. I priogjate na nekoja nova slika i priogjate s jedno čustvo deka treba da otkrijete, da doprete do nešto što može bi do toga što ste go otkrile vo prethodnite sliki. Da li go osvojuvate toj nekoj vaš zamislen prostor? U svakoj slučaj da, ali ne racionalno do kraj. Čim racio počnu, barem vo moju slučaju, obično završuva lošo. Ne sum i tuka baš oduševen. Koga ste oduševen ali, od nekoja svoja slika, na primjer? Oduševen koga? Sum toga škoga osjećam olesnuvanje. I toga smetam deka verojatno je završena i tuka deka ne bi trebalo pojće da... Ali toj osjećaj, to čustvo, ne je lesto da se objasni. Vije gi sakate mnogo vašite sliki. Vije ste jedan od redkite slikari koji što po svoje to atelje ima najmnogu svoji slike. Zašto toliko mnogo gi čuvate? Ha, ne zato što gi sakam. Ja sosem poinakov odnos isto imam i prema taja umetnost koja, ako je umetnost, ne, prema slikite recime što gi pravam. Ja sam smetal svekogaž deka to ne je nešto od koje treba da živeam. Sam smetal deka ne smem da go naturuvam na drugi. Umetnost je intimna rada.
Оно што рековте дека создавањето на сликата е еден многу интимен чин, сепак јас морам да изразам една благодарност на оние кои што ги гледале вашите слики, што учествуваат и покрај тоа што вие го карактеризирате како многу интимен чин, што учествуваат во тој интимен чин, затоа што знаете, сликата го живее својот собствен живот, колку да било таа ваше интимно чувство. Нели? Она останува. Разбирам што сакате да речете, да. Јас се отимам, а се едно, јас сум јавни работник. Да. Во крајна линија, ја морам тоа да признам. Али, зошто не би ги сокривал работите онолку барем колку може? И ја интимно, кога би зборувал околу тој мој однос измеѓу мене самио и таа творба, не е баш многу угоден. Ја не сум расположен да секогаш работам. Вие сте во борба со собствените слики. Заправо, не знам што би рекол. Дали су, дали е тоа борба, дали... Како се чувствувате кога ќе ја завршите сликата? Не, ја не знам кога ја завршите. Ја знам само дека има постоје едно чувство на едно... Можемо да го наречиме едно задоволство. И то е тој момент, то е тој тренутак, еден тренутак. И веројатно заради тој тренутак и живееме. Тоа е многу редок. Ја околу тој тренутак, тој момент, тој еден исечок на едно време, кој е кратко трае, многу кратко трае. Околу тоа не би можел да многу зборувам, затоа што не ми е познато. Али тоа го чувствувам. И заради тој тренутак и се издржуваме. Мислам дека е тоа може би еден од најинтересантните, а може би и едини покретач, веројатно. Па јас би можела на крајот од нашиот разговор да ви кажам дека ви пожелувам да имате многу такви мигови, кои што тешко ќе можете да ги објасните со збор, но сигурно на слика ќе ги објасните. Секако. Секако дека тоа е тренуток кој што не чини... За кој што вреди да се живее. Вреди и да се живее.